Сопружници од село Габревци, Радовишко, речиси 40 години се занимаваат со грнчарство. Производите од кал и глина ги продаваат на градските пазари ширум државата. Ние ги правиме лично, ова е мајсторот. И така, јас сум кафата. Е, така. Колку време веќе се занимавате со ово? Колку време? Па, 30, 40 години има. Се занимаваме, да. Да. Исплаќа ли се, доаѓате ли често вака по пазари? Па, само за Дуовден тука доаѓаме за Штип и повеќе сме у Радовиш секоја сабота и така. Да, тоа. Што произведувате, што имате? Па имаме бардачина, имаме тавче, гравче, имаме грненца, тавички. Тоа се е лично наше производство. Да. По колку пари се движат цените? Па вчера се движи на бардачите 100 динара, 70, тавчината имам 100 динара, 80, чиниите тука тие се по 60, 50 динара, тавичките 300, 500 динара. Така. Тежок занаат, да, тежок занаат, да. Со скал се расправа стално. Само од овој занает не може да се живее, вели главниот мајстор, кој потврдува дека се работи за тежок и специфичен занает. За да се изработи едно тавче или еден бардак, треба многу време. Треба многу работи, треба да се припрема глината, па да работиш, да вртеш, па да чукаш, па после да печеш, па да го шариш. Треба многу работа. Живеете од ова? Не, не може само од ова. Не само. Друго земјоделие нешто? Па земјоделие. По 20 декара тутун сееме земјоделие и воа, да ти кажам. Ама сееме, сега не сееме веќе. Тоа завршено веќе. И дека беа децата. Граѓаните купуваат за Ефтино ли е, скапо ли или? Не се многу цените. Така. Не, не се многу цените. Па, за Дуводен веќе повеќе купуваат тие работи. Инаку денеска на градскиот пазар во Штип можеше да се забележи голема гужва. Граѓаните и овој петок ги купуваа најопходните намирници, но се пожалија дека има покачување на некои од нив. Супер, малку покачени, ама добри се. Према платите добри се и цените. Цени се покачени, кои производи? Луко највеќе. Така, луко. Луко, кромидо. Пиперките добри се. Патлиџаните 60, 70. Добар пазар, супер. Има ли Има производи за производи, има, цените добри, нормални. А по кои цени се продаваа најбараните производи денеска во 13 часот? Зелка, 20 денари парче, краставица 60, домат од 50 до 70 денари, пипер 60, млади тиквички од 15 до 20 денари, млад лук од 15 до 20 денари врзоп, млад кромид 10 денари врзоп, јагоди од 100 до 120 и цреши од 80 до 100 денари за килограм.